Рокот за поднесување на годишните сметки до Централниот регистар за сите правни субјекти е 28 февруари, односно 15 март за електронското поднесување. Правните субјекти кои што немале деловна активност во текот на 2022 година поднесуваат до Централниот регистар известување за немање деловна активност. Додека пак непрофитните организации, чии што имот, односно приходи во текот на 2022 година не надминале 2500 евра во динарска противредност, поднесуваат одлука до Централниот регистар. Сите сметководители, односно овластени сметководители, потребно е да го ажурираат своите податоци во регистарот на сметководители, односно овластени сметководители при ИСОС. За сите дополнителни новости, сите правни субјекти апелираме да се информираат од новостите кои што ќе ги објавуваме на официјалната веб страница на Централниот регистар.